Од сообраќаен аспект годинава ни тргна многу подобро од лани. Во првите десетина дена од 2017-та на патиштата во регионот се случиле четири сообраќајни незгоди и за среќа во нив нема ниту една жртва. Најлошо годинава им тргнало на Кочанци. Од четири сообраќајки во регионот, две се случиле во Кочани, една во Штип и една на подрачјето на Свети Николе. Во кои едно лице се здобило со тешки телесни повреди, додека осум лица се здобиле со полесни повреди. Ваквата состојба во сообраќајот е многу подобра во споредба со истиот период лани. Почетокот на јануари за регионот, а особено за Штип, тргна многу лошо. Според статистичките податоци на Секторот за внатрешни работи Штип, евидентирани се вкупно осум сообраќајни незгоди, од кои во две сообраќајни незгоди три лица ги загубиле животите, во три сообраќајни незгоди пет лица се здобиле со тешки телесни повреди, додека во три сообраќајни незгоди три лица се здобиле со полесни повреди. Евидентирани се вкупно осум сообраќајни незгоди со материјална штета. За да не се повтори ланската година и статистиката во делот на жртвите на патиштата, од полицијата апелираат на внимателно возење, особено во вакви отежнати услови. Имајќи ги предвид влошените временски услови и отежнатото одвивање на сообраќајот, како сообраќајна полиција апелираме до сите возачи, учесници во сообраќајот, доколку не ја поседуваат зимската опрема, да не учествуваат во сообраќај или доколку ја имаат да ја употребуваат и користат, со што би си створиле услови за безбедно одвивање во учество во сообраќајот. Сепак, една ластовичка не ја прави пролетта. Па добриот старт не мора да значи дека таква ќе биде и годината. За да не се полнат полициските билтени со жртви, штети и повреди, неопходна е внимателност и одговорност од секој учесник во сообраќајот.